Студио Ин, Сретен Костич, Студио Арт, Весна Стевкова, Студио 501 и Горан Вок, лидерите во полето на фризерството и шминкерството, или групацијата Hair Fashion, освежувачки новитет на модната сцена. Ако сте фризер и сакате да се дообразувате, ако сте почетник и сакате да учите од најдобрите, Hair Fashion Group знаат како. Hair Fashion Group, значи, претставува еден сплет на, значи, сите колеги фризери, воопшто сите луѓе кои што се занимаваат со уметноста, поточно модата, шминкери и така натаму, може да се приклучат и сите малку да го изградиме на повисоко ниво и на повисок стадиум оноа до сега што е во Македонија. И затоа и сакаме да организираме и курсеви за почетници, значи од А до Ш, во областа на фризерството, шминкерството и надградбата на нокти, стилизирање и дизајн на нокти. Значи, се што опфаќа, да кажеме, една работилница во која се доаѓа една жена и се разубавува за било каков настан. Значи, нашите програми ќе содржат од основни курсеви за почетни фризери до напредни курсеви, обуки во областите од шишања до креативни боења. Значи, се што еден човек може да замисли, може да се оствари, а ние, верувајте, имаме големо искуство и можеме да ви го пренесеме. Се до големи модни ивенти, каде што можете да ја запознаете имагинацијата на еден фризер и да научите како да ја развиете, ако не сте во стадиум во кој можете тоа да го направите. Ова е се со цел да се крене професионалното ниво на фризерската и шминкерската професија во Македонија, да се донесе голема доза на професионалност во ова поле. Велат дека ќе воведат нешто сосем ново и поинакво. Разговаравме со сите четворица. Заедно го формираа Фризерско-шминкерскиот центар за обука во Скопје. Велат, нивниот метод на менторска едукација е единствен и темелен. Соработна техника е единствена во Македонија, специјално направени така што ќе ве задржат на врвот на модната индустрија. Овој центар овозможува обуки за фризери, шминкери, козметичари, масери, односно сѐ она што е поврзано со убавината. Во најава се многу натпревари, ревии, шоуа, модни манифестации, саеми за убавина. Целта е што поуспешно пласирање на убавината и создавањето на трендовите во Македонија. Значи, ни треба и поддршка од другите, затоа што сакаме не поддршка, односно соработка, сакаме сите заедно со заеднички сили ова на ниво на Македонија да ја зголемиме и колегијалноста и работата и да се издигне на друго ниво, значи на многу повисоко ниво, а и да им бидеме на располагање на многу други, односно сите кои сакаат да учат, да се преквалификуваат, доквалификуваат, значи и за колеги, и за тие што прв пат почнуваат. Така да ова е мало наше претставување, а понатака следат многу други и многу големи работи. Центарот е единствен од овој тип затоа што ќе се доделуваат сертифицирани дипломи за обука, квалификација и доквалификација за мајстори и полагање на мајсторски испит, кој ќе биде задолжителен за оваа професија. Hair Fashion Group одлично се претставија на изминатиот моден викенд во Скопје. На едно место имавме можност да ги видиме сите четворица како работат заедно. Бидејќи се вклучивме заедно во проектов и решивме за почеток на нашето заедничко дружење да направиме една алтернативна ревија за која што ќе има многу материјал кој што ќе може и сите колеги и останатите луѓе кои што ќе бидат заинтересирани да можат да видат што ќе се случува и можност за дружење и за унапредување на нашата бранша. Вистински виртуози кои направија неверојатна ревија. Комбинација од силна шминка, креативни и интересни фризури претставуваат вистинско освежување на модната сцена во Македонија. Целта на модниот ивент што го организира Hair Fashion Group, односно четирите салони, Бубе Ин, Весна 501, Горан Вок и Сретен Костич, Студио Арт, е со цел да направи едно здружување на фризерите, односно клуб на фризери во кој сите заедно ќе се дружиме, ќе правиме заеднички модни ивенти, ќе работиме на унапредување на фризерството. Обучно-техничкиот центар Hair Fashion Group веќе објавија обука за фризери, шминкери, маникири, педикири. Програмата за фризери се состои од четиримесечна обука, вовед од А до Ш во основите на фризерството, а и проширена програма за оние кои сакаат да се качат повисоко на скалата на својот занает. Скопје добива професионален центар за обука. Идните и сегашните фризери, шминкери и козметичари имаат уникатна можност да учат од најдобрите во овој бизнис. Воедно, за прв пат тие ќе застанат заедно за една повисока цел. Во Македонија да не се увезуваат трендови од светот, туку да се инспирираат тука и да ги создавате токму вие.